Се наоѓаме на територијата на Националниот парк Маврово, поточно место викано Пилана. Ова е едно од местата каде што рисот ја поминува река Радика. Тука подоле имаше мост кој што моментално не е во функција. Тука тој ја поминуваше Радика од едната на другата страна. Имаше една случка, тогаш во тој период Македонско еколошко друштво имаше поставено замка или фаталка, како да ја кажеме, на тој мост, токму на тој мост. Имаше една случка која што беше регистрирана од страна на еден ренџер. Во тој дел од другата страна го видел рисот, како стои на тој мост, на почетокот на тој мост, и се двомика дали да помине низ таа замка. Одеднаш вика зема замав, со огромна брзина поминува низ таа замка и едноставно вратите за каснije не успеа да се затворат затоа што беше многу брз. Значи ова тука што го гледаме е замка, со која што целта на оваа замка е за заловување на рисот. Вратичките се поставуваат тука, на оваа рамка, метална рамка, кои што се прицврстени со сајли на овој дел тука, а тоа е се поврзано со аларм на овој дел. Кога во натре на средината од овие замки се поставува конец кој што така е поврзан со алармот. Кога нешто ќе помине или ќе го допре тој конец, веднаш вратите паѓаат и алармот се активира во најкус можен рок. Ние идеме, кога ќе добиеме аларм, идеме на лице место тука. Има тука две пенџерчиња, каде што проверуваме дека е натре рисот. И потоа следи фазата на успивање, кога ќе се успие во таа фаза, потоа му се вршат сите потребни работи, значи го мериме, крв му земаме, сите тие. Едноставно му правиме систематски преглед, можам да кажам, на рисот. На крајот му ставаме околу вратник на рисот, со кој што можеме да го следиме преку GPS сигнали кои што ни ги испрача на 48 часа. Овие се сите точки од двата рисови кои што моментално ги следиме. Гледате колку многу точки има. Една точка означува движење на 6 часа, значи секоја втора точка е 6, 12, 18, за 18 часа или 24 часа. 4 точки представуваат 24 часа. Овака. Значи тоа му доаѓа, може да се види дека на кој дел, околу кој дел највише е нивното движење, околу кои населени места. Камерите се поставуваат на одредени патеки, каде што најчесто рисот најчесто се движи по одредени патеки кои што се више формирани. Дали од минатото, конски патеки, човечки патеки, одиме на такво место, од две страни, на дали дрвце било шо, се најдува место каде што може да се прицврстат камерите, се поставуваат на одредена висина. Како знаеме дали е добро поставена позицијата на камерата. Значи, го имитираме на рисот и поминуваме тука, на камерата ни трепка една точка која што ни дава дека добро е поставен аголот, односно сме во кадар. Значи, моментално сме во кадар и таа ни дава сигнал дека окей, значи исто од таа и од другата страна. Со фотозамките целта е да видиме колку единки има рисови. Во овој проект, значи со фотозамки има камера трап, има сесија за срната. Се врши мониторинг и на дивата коза, бидејќи тие представуваат како главен дел од плен на рисот.